Дивоградбите и натаму никнуваат во државата. Само лани биле регистрирани 911 бесправно изградени објекти, а најголем дел од нив се објекти за домување. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека меѓу евидентираните дивоградби има и огради, деловни објекти, настрешници, гаражи, помошни и времени објекти, како и доградба, надградба и адаптации. Најголем дел, односно 96,1% од бесправно изградените објекти, се во приватна сопственост. Статистиката покажува дека бесправната градба и натаму останува сериозен предизвик во државата. 2025 година се регистрирани 911 бесправно изградени објекти. Според видот на објектот, бесправно се изградени 169 објекти за домување, односно 18,6%, 110 доградби, надградби и адаптации, или 12,1%, 116 деловни објекти, односно 12,7%, 79 гаражи, или 8,7%, 164 огради, или тоа е 18%, девет скалила, 1%, шест тераси кои изнесува 0,7%, 22 летни тераси, односно 2,4%, 113 настрешници или 12,4%, 17 времени објекти или 1,9% и 106 помошни објекти, односно 11,6%. Според намената, објектите за домување може да бидат стамбени, стамбено-деловни и куќи за одмор и рекреација, велат од Државниот завод за статистика. Според податоците, најголем број бесправно изградени објекти, односно над 96%, се во приватна сопственост.